Недела нема да биде неработен ден за работниците. Вака предложени од закон од страна на владата, секој работодавец може како што ќе сака да си го толкува. Оценува Кристина Ампева од Гласен текстилец, кој изминатите години како сдружение се бореше неделата да биде на вистина ден за одмор на работниците. Според неа нема автентично толкување и на делот дека во недела можат да работат и фирми кои имаат карактер на придружни или помошни на дејностите кои можат да работат во недела. Во приватниот сектор ние немаме евиденција за работно време и за тоа сметам дека ова сега што се продава и од страна на Сојузот на синдикати како социјален партнер, сметам дека е само продавање на магла. Значи, не е недела неработен ден, значи ќе биде работен ден и, тоа за многу дејности. Дополнително што нема автентично толкување кои се тие помошни придружни дејности, може да ја произлезат уште 100 од нив, нема толкување и фактички ќе биде легално прекршување на работничките права во име на профитот. Смета дека ова нема да ги подобри работничките права. Очекува злоупотреби од страна на одредени работодавци, како што беше и примерот со злоупотребата на субвенциите за плати во првите сетови на мерки. А истите фирми се продолжуваат и во петиот и остануваат неказнети. Бараме како иницијатори повторно на законот да биде недела неработен ден, барем додека работодавачите од приватниот сектор да се освестат дека немаат евиденција на работно време, дека ја бришат евиденцијата на работно време, голем дел од нив, и не ја исплаќаат прекувремената работа, работата за празник или работа во ден на неделен одмор. Ние имаме истражување кај што се вели дека како држава Македонија има една од најдолгото работно време. Ако имаме најдолго работно време, зошто имаме толку ниски плати? Решението е фирмите да се поврзат електронски со УЈПа. До тогаш, според Ампева, ова е класична манипулација. Порача дека како Гласен текстилец, заедно со други сдруженија и синдикати, законот ќе биде оспорен на Уставен суд.